Ако расправата за извештајот повторно се одложи, граѓаните да се свесни дека проблемот е заради идентитетот, а не за Бугарите во уставот. Ова е оценка на премиерот Христијан Мицковски, прашан за најавената седница на Европарламентот. На неа треба да се разгледа текстот на известувачот Томас Вајц, во кој се споменува посебен македонски идентитет и јазик. Првата расправа беше презакажана за 24 јуни. Високи политичари од страна на нашиот источен сосед вртеа на високи политичари во Брисел: „Аман те заман, не го ставајте сега извештајот, не ни правете проблем, бидејќи треба да помине еврото, нели, во парламентот, за да не ни се соберат повеќе луѓе на улица да ни протестираат.“ Од друга страна, бугарскиот европратеник Андреј Ковачев вели дека тие барале расправата да се одложи за во меѓувреме да се изработи текст што ќе го зачувал достоинството на Европарламентот. Отлагането е точно заради това в по-спокойна обстановка да може да се анализира какво се е случило и текста да не води до двусмислие, да не води до несигурност и неяснота какво Европейският парламент иска да каже. Премиерот вели дека ќе продолжи да се бори за позициите на Македонија. Се бориме, лавовски се бориме насекаде во свет, и во Вашингтон, и во Брисел, и во Лондон. Претседателката Гордана Силјановска-Давкова неодамна оцени дека ако извештајот не биде усвоен, ќе биде поставен под прашалник демократскиот капацитет на Европскиот парламент.